Со освоени осум медали на државното првенство во карате, Карате клубот Партизан од Кочани обезбеди учество за Балканското првенство за деца на возраст од 11 до 14 години, кое ќе се одржи во Република Србија. На првенството се појавија 304 натпреварувачи од 47 карате клубови и истото беше последниот филтер да се обезбеди место во репрезентацијата на Македонија на ова Балканско првенство. За успехот на кочанските каратисти, тренерот Оливер Коцев ни изјави. Изминатата сабота, значи на 9 април, во Скопје се одржа државно изборно првенство во карате за натпреварувачи од 11 до 14 години. Ова првенство воедно беше и изборно првенство за состав на репрезентацијата на Македонија, кој треба да учествува на Балканското првенство, што ќе се одржи кон крајот на мај, почетокот на јуни во Белград, Република Србија. На ова државно првенство учествуваа 304 натпреварувачи од 47 клубови со право на настап од Република Македонија. Карате клубот Партизан од Кочани учествуваше со 12 натпреварувачи, кои настапија сите во категоријата борби. Постигнавме одличен резултат, освојувајќи осум медали, и тоа две златни, три сребрени и три бронзени медали. Златните медали ги освоија Петров Ѓорги и Шахинова Мартина, сребрени медали освоија Роберто Здравковски, Кристијан Грозданов и Ангел Митев, додека бронзени медали освоија Ива Таушанова, Давид Пецов и Благоја Тасески. Со постигнатиот резултат, сите освојувачи на медали, бидејќи од секоја категорија, значи на Балканското првенство настапуваат по тројца натпреварувачи, значи сите се добија со статусот репрезентативци и ќе земат учество на престојното Балканско првенство, што реков дека ќе се одржи во Република Србија во Белград, кон крајот на мај, почетокот на јуни месец. Карате клубот Партизан од Кочани на првенството учествуваше со 12 натпреварувачи, сите во категоријата борби.